Денес во Штип беа одбележани 75 години од депортацијата на штипските Евреи. Се одржа комеморативна седница на која градоначалникот и претставници на еврејската заедница се присетија на еврејското минато. Сите треба да се сеќаваме дека секоја жртва не е бројка, туку дека има свое име. Македонија загуби голем дел од својата култура со смртта на 98% од еврејското население. Оваа година е усвоена и работна дефиниција на Меѓународната алијанса за сеќавање на Холокаустот и борба против антисемитизмот. Сведоци сме дека на 5 март 2018 од страна на Собранието на Република Македонија е донесена декларација посветена на 75 годишнината од депортацијата на Евреите од Македонија, а ден подоцна, на 6 март 2018 година, Владата на Република Македонија ја усвои работната дефиниција на Меѓународната алијанса за сеќавање на Холокаустот и борба против антисемитизмот. Исто така, своето искуство и работа со еврејската заедница го сподели и професорот Барбареев. Во 2014 година добив стипендија на израелската влада, која што е во програмите за развој, заедно со поддршка на Интерамериканската банка за развој, на Обединетите нации и на УНЕСКО. Тоа беше посета на работа на студиски престој на програмите за рано учење и ран детски развој. По завршување на комеморативната седница беа положени цвеќиња на споменикот на штипските Евреи од општината, еврејската заедница и припадници на политичко-општествениот живот во градот.